Околу 5 милиарди години сонцето низ начин свети, но секој лито размислуваме колку е штетно, а колку корисно и дали треба да се плашиме од сонцето и неговите зраци. Светските експерти пред неколку години посочија дека во изминатата декада нивото на озонот во атмосферата се намалил за околу 0,3%, со што е зголемен ризикот за рак на кожа поради големото ултравиолетово зрачење. И професорот Михаел Кочубовски од Институтот за јавно здравје потенцира дека поради истенченоста на озонскиот слој мора да се заштитиме од високото зрачење на сонцето, кое што не предизвикува само изгореници, туку и катаракта, но и дека во заштитата треба да го вклучиме методот на колективна меморија која го имала нашите предци. Порано, како се штителе луѓето во минатото, кога озонскиот слој не бил оштетен, например, земјоделците, што правеле? Виделе, на нива рано се бајеле, работеле, која ќе почне да се стопли, значи сонцето кога се качува високо, тоа е таа колективна меморија, што и вие спомнавте, едноставно тоа што ја одмарале во длабока сенка, пиеле, јаделе и спиеле. Кој е поголем ризик? Природното сонце или солариумот? Па и едното и другото е ризик. Реков, природното сонце, ако сте изложени во нај период кога УВ индексот е највисок, но солариумите се ризик затоа што вие немате тука временски фактор кога во тек на денот, треба се внима на бројот на минути, едноставно и типот на кожа. Високата свест на граѓаните за штетните последици од неправилното користење на солариумите ги празни козметичките салони. Според стилистот Васка Леонтиќ, во државата се појави еден нов тренд. Солариумите ги користат само одреден број на граѓани, а повеќето од клиентите претендираат разубавување со ботокс и филери, за кое што таа смета дека се подеднакво штетни како и несоодветното користење на солариуми. Тие и да имаат постигната бојата, малку да им падне тонот, и свесни се дека е до тој степен нештетно да го користат солариумот, но тоа е како болест исто како што почнуваат корисниците на ботокс. Вие колку да им кажете дека ботоксот и филерите се штетни, митоа луѓето одат и константно и почнуваат многу рано да го почнуваат да го применуваат и кога немаат потреба за лицето. Дел од граѓаните свесни за ризиците од штетните УВ зраци и опасностите од повеќечасовното изложување на летното сонце, ги почитуваат препораките од здравствените институции.